ovde se kompanija objavila su maslinovog branča i objavila mesto na prvi na šest, dve godine za mene. Znajte, šest godine za mene. Branče maslinovodika za tri dena i povrata. Pa poštite na Sveta Elisaveta i Varvara. Da, koji se vo crkvata posvetena na Marija Magdalena, tamo da. Se moštite. Znači ovo je grobot. Ovo je grobot na igumenot. Serafim. Serafim, načelnik, Serafim, načelnik. Znači bil igumen ili bil načelnik? Ja. Храмот посветен на средбата на Пресвета Богородица Архангел Габрио, кој што три дена пред незината смрт и благовестил дека ќе се упокои. Имавме таа чест игуменот на манастирот да ни овозможи да влеземе, бидејќи е заклучена е гробата радосна. Господа и господи Бога и благодарност за сестринството и да го мене за честа што не ја прават. Како доаѓа, ја посетува сите и се кланја дрвјата во чест слава. Thank you.
Значи ова е храмот, каде што се чува споменот. Местото каде што Исус се јавил на сите апостоли. Прекрасен манастир. Таму во далечина и благослово што го примивме од игуменот на манастирот. Како се викаше игуменот? Ана? Антимос. Антимос. Много благодатно милостарче. Не благослови. Преубав храм. Иначе посветен е на кого храмот? На првото на јавување на Господ Исус Христос, првото јавување на Марија Магдалена. Како се вика манастирот? Црквава. Ова? Мала Галилеја вика. А, Мала Галилеја. Не, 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 не. Ова е Мала Галилеја. Да, така се зове црква. Црква посветена на манастирот, посветена на второто, на одмене на второто јавување на Господ Исус Христос на апостолите. Е, има никога. Треба јавање. Треба јавање. Првото јавување, а таму јавање.